Makedonsko radio. Radio Makedonija. Почитувани слушатели, гости во студиото на Радио Македонија се Никола Шалваринов, директор на Агенцијата за иселеништво на Република Македонија, и Симона Ристовска, исто така од Агенцијата за иселеништво, од Одделението за односи со јавноста. Најпрво, добро вечер на двајцата и добре ни дојдовте во програмата Глас од татковината на Радио Македонија. Добро вечер, Даниела, благодарам на поканата и добро вечер на слушателите на вашето радио. Добро вечер и од мене. Господине Шалваринов, вие сте релативно млад, но имате една голема одговорност кон нашите иселеници, кои ги има во многу голем број. Тоест, од неодамна сте назначен за директор во Агенцијата за иселеништво на Република Македонија. Накратко, представете им се на нашите слушатели, каква е вашата биографија? Благодарам. Пред се да ви се заблагодарам на поканата повторно и на можноста да го реализираме ова интервју на Македонското радио. Се надевам преку ова интервју дека ќе се дадат одговори на прашањата кои што ги имаат вашите слушатели во однос на за мене и за активностите и целите на Агенцијата за иселеништво. Роден сум во Скопје, 1983 година. Средното образование го завршувам во Американското интернационално училиште во Солун, Пайнвуд. По завршувањето се запишувам на факултетот во Анатолија коледж во Тесалоники, каде што студирав меѓународни односи и надворешни работи и студии за југоисточна Европа. Значи, моето работно искуство пред Агенцијата за иселеништво е од приватниот сектор. Работев во аналитика, конкретно на надворешна политика, за американска надворешна политика, надворешната политика на Грција и надворешната политика на Јапонија. Исто така, после мој ангажман во аналитика, преминав во секторот за маркетинг, каде што до моето превземање на функцијата како директор на Агенцијата за иселеништво, бев активен во тој сектор. Бев на повеќе кампањи, дали за политички маркетинг, маркетинг за странски компании, кои што имаат работи во Македонија, во Бугарија, во Албанија. Така да, мощно е активен, како да кажам. Богато работно искуство се гледа дека имате. Какви се надлежностите и улогата на Агенцијата за иселеништво на Република Македонија? Улогата на Агенцијата за иселеништво е многу специфична, барем според мен, и многу интересна. Интересна е во контекст дека ние работиме со жива материја. Значи, ние работиме со луѓе. Нашите дејности, примарно, барем според моите видувања, треба да се услужна дејност. Значи, ние постоиме за иселениците од Македонија. Без разлика од политичка припадност, култура и така натака. Ние сме за сите националност. Ние сме за сите кои потекнуваат од Македонија. Сега, примарни цели ни се да се грижи за положбата, за правата и интересите на иселениците од Македонија и да се зачува националниот идентитет и интегрираност на иселениците од Македонија во обштествениот живот. Исто така, значи, покрај тој национален, културен, образовен сегмент, каде што се дава акцент на образувањето на мачиниот јазик, на културните дејности и така натака, ние имаме многу важна улога да ги интегрираме иселениците во економската сфера во Македонија. Во контекст на подобрување на комуникација, информирање, тие и тековни работи кои што се, да се обидеме, да бидеме во пресрет за сите нивни потреби. Како вие како агенцијата ги решавате, преку агенцијата ги решавате правните и економските потреби на иселениците? Доколку има проблем и барање од иселеник,
доставен до агенцијата на иселеништво, која што може да го може да се достави на кој да било начин, дали преку нашиот имејл, веб страна, Facebook страна или по телефон да се јави иселеникот. Значи ние се обидуваме да излеземе во пресрет на сите прашања. Ние суштински немаме законски надлежности да почесто проблемите се со документација. Так. И сега во тој контекст ние не може да издаваме документација, но можеме да одговориме на сите и да го припремиме иселеникот и да го поврземе со органот кој што го дава тој документ. За кога ќе отиде иселеникот да ги поднесе документите, да се среди целиот тој процес, да помине лесно. Значи, ние ќе ги одговориме сите прашања, све што е потребно, ќе го направиме истражувањето дали се добива, и он, на иселеникот само ќе му преостанува да ги поднесе документите и тоа да се заврши. Тоа е добра работа што го имате веќе внесено во вашата функција таму. Како се одржуваат врските со иселениците и дали имате некој регистар на клубови, црковни општини, сдруженија, асоциации и други форми? Една од примарните задачи е да се одржи комуникацијата со иселениците и нивните активности во страна и на страна и нивните активности во Македонија. Имаме ние датабаза на организации, поединци, стакнати, бизнисмени, научници и така натака. Но таа датабаза пред моето доаѓање беше според мене неадекватно ниво. Во последниве неколку месеци, од кога сум дојден на позицијата, едно од главните цели ми беше да ја журираме таа датабаза. Значи да провериме кои од тие организации се сте уште активни. Да. Кои броевите, имејловите, контакт информациите се тие што ги имаме ние. И едно така конкретно ажурирање на податоците, за да видиме со што ние располагаме сега, а не тоа што било предходно. Сепак тие информации ние ги зачуваме дека предходно што биле актуални, тие сепак се дел од нашата историја и не ги подценувам нивните активности, далеко од тоа. Но сепак нашите идни активности мора да се базирани на тие организации, поединци и така натака, кои што се активни сега. Дали имате воочено по еден одреден период, дали имате видено дека многу повеќе се формираат македонски сдруженија сега? Тоа е некако како во подем. Секое градче да си формира своје сдружение и да имаат комуникација меѓу себе. Тоа е многу убав момент, барам според мене, многу убав момент дека на крај на денот имаме нешто наше там. Значи, што и да се случи, иселеникот знае дека има македонско сдружение кое што потекнува за иселеници кои што потекнуваат од Македонија и тоа сдружение постои за нив. Така. И тоа е многу убав момент, барем според мене. Да, и ние тоа го имаме увидено и преку нашава програма, значи како што се формираат сдруженија, нови сдруженија, старите постоечките веднаш не поврзуваат и ние веднаш преку програмата ги представуваме. Значи, председател, сите што си имаат некоја функција во сдруженијето, сите се инволвирани преку нашава програма. Таа сплотеност е според мене многу важна. Значи, да нашите селеници кои што се во странство, значи, сепак тие се голем број од нив се тамо како дојденци, а и тие што не се. Многу се важни тие организации за тие што се дојденци да сепак да имаат некаков осет од дома. Да се како да кажам со своји луѓе. А од друга страна за тие понови генерации они можат да се упознаат и да се видат со луѓе кои што нели се. Да. Мојата долгогодишна комуникација со сдруженијата што се, или црковните општини, значи секогаш нивните побарувања се да се што повеќе да се изучува македонскиот јазик на генерациите што се раѓаат там, децата. И секогаш бараат помош од нашава држава да испратат наставници таму за да го учат македонскиот јазик. Да.
верувам и вие ќе се соочите кога ќе почнете да ги посетувате и ќе ги дознаете нивните барања. Веќе дојде една професорка, наставничка кај мене во канцеларија, што ми направи голема радост, наставничка во Германија. Ана Смилевска, која што побара учебници за незината настава во Германија. Што е голема доблест. И во тој контекст, план ни е за... Сепак, ние губиме генерации. Значи, ние тоа губиме генерации. Да, губиме... не се губат генерациите, да се продолжи понатаму да се учат децата на македонски јазик. И мислам дека тоа мора, и тоа ми е план, што ќе се аплицира, значи да се почне темално систематски од најмала возраст. Yeah. Значи за следната година е сигурно дека ќе се направи сликовница. Значи збориме за најмладите за изучување на македонскиот најосновно. И после тоа во контекст, значи како ќе биде аплицирана таа, дали ќе биде добро прифатена и така не. Продолжуваме со понатамошни чекори што на крај на денот, значи на крај на целиот тој долгогодишен проект се надевам дека ќе ако не го скрос тргнеме тој момент за губење, барем да го намалиме, значено да тие што се трета, четврта генерација иселеници, деца на иселеници од Македонија, да не забораат јазикот и потеклот од каде што даѓа. Сега ќе ви кажам еден пример. Значи, дојде еден градоначалник од Турција, тој се вика Фикрет Шам. Значи, тој зборува македонски, но не знае да пишува. И доаѓа во Македонија и си купува буквар. Буквар за прво деление. Да. И вика, јас вика, знам да зборувам, ама кога дојдов не знам да читам, значи табли, сето тоа, што било. И вика, што направив, си купив буквар. И вика, кога се вратив, земав сам. Вика, ја научив, вика, азбуката. И почнав, вика, да читам, вика, на македонски. И кога ми го кажуваше, бидејќи јас го снимив него, и кога ми го кажуваше тоа, и секогаш, кога ќе дојде некој висок функционер овдека во програмата, јас секогаш им кажувам дека секогаш на нашите селеници за тие деца треба буквар да се однесе. Точно. Така треба да се учат децата, да ја научат кирилицата. Целосно се сложува. Значи, мора да се почне од почеток. Така. И после темелно, значи систематски да продолжи да се... Дека многу е различен таргетот, многу е различна целта. Значи, друго е кога некој го изучува македонскиот јазик како втор и друго е како прв. Например, ние сега, предходно што се праќали учебници од нашите школи. Да. Значи, нашите деца прв јазик, мајчин јазик е. Да. И нивното знаење е сосема различно од децата на диаспората кои ше трета, четврта генерација. Да. И затоа тоа е посебна наука. Значи, јас бе во консултација со повеќе учителки, наставници учител, и наставнички, кои што баш се внесени во таа промека, и значи не може на исто ниво да го изам. Многу им е потешко. Да. И затоа, значи, во следниот период ние ќе правиме учебници, значи постепено на повисоко и повисоко ниво, кои што се за таргетирани за изучување на јазикот како втор. Колку нашите селеници се запознаени со функцијата и работата на агенцијата? Нашите селеници според мене се на неадекватно ниво запознаени. Активностите кои што ги имале предходно агенцијата биле ограничени, барем според мене. Значи, агенцијата треба да ја знаат сите иселеници, не само поединци кои што се членови на организациите. Значи, тоа треба да ни е една од главните цели да се запознаат, значи, секој иселеник, без разлика дали е член на организација или не, да биде запознаен со активността. А тоа мора да почнеме првино дом. Значи, мораме да направиме преку нашите активности, да ги запознаеме и македонските жители, кои што живеат моментално во Македонија, и иселениците, бидејќи тие се како да, значи не може да ги тргаме на страна едното да. Друго. Преку жителите од Македонија и иселениците ќе дознаат за агенцијата и обратно. Така да мора да се заангажираме повеќе
јас и тимот на агенцијата, да се запознаат иселениците со нашите активности, нашите должности, нашите, нели, законски обврски. Мораме да се посветиме на тоа. Според мене, значи тоа е моје мислење, не сме адекватно застапени. Не викам дека не знаат, има многу што не знаат, но секогаш мора да се цели на нешто подобро, на нешто повеќе и така мислам. Откако сте назначен за директор, дали посетивте некое здружение или асоциација и каде? Да, периодот беше активен. Беше добар, убав период. Значи, бев во Ниш, каде што ја имав честа да ги отворам деновите на македонската култура во организација на Сдруженијето во организација на Сдруженијето од Ниш, беше Вардар Ниш. Многу убав настан, значи тоа траеше недела дена. Јас, како што кажав, имав честа да го отворам настанот. Се имаше представа, имаше филм, имаше македонски хор, кој што пеја македонски песни. Убав настан. За време на мојата посета во Врање, како што кажав, бев гостин на Гоце Делчев организацијата, каде што исто имавме посета со заменик градоначалникот на Врање и се разговараше за поддршка на нашите кои што живеат тамо и генерално за да се продлабочи со работката. Исто така, бев во Италија на покана од Обштината на Пиеве ди Солиго, која е во Тревизо, значи. Тоа беше еден многу убав настан, значи организиран од преку проектот Терамија, каде што имаше конференција со малцинствата, доминантните националности, да, кои што живеат во општината на Пиеве ди Солиго. Значи исто така имавме поетеса Марта Марковска, пратена од Македонија, која што таму гостуваше на училиште. Ја представувај својата поезија на училишта во околината. Во околината. Исто така, значи конференцијата беше за соработка, економска соработка, инвестиции италијански во Македонија и како тие да ги продлабочиме, да ја продлабочиме комуникацијата помеѓу нашите две држави. Тоа кулминираше со еден настан каде што сите националности ги представија своите обичаи, своите танцови, својата храна. Својата култура. Својата традиција, култура. Значи. Да, кое што беше многу убаво. За време на тој настан ја се одржав еден отворен форум за средба со нашите селеници кои што живеат таму. Имаше многу гости. Јас се осетив многу благодарно на сите што дојда. Кои македонски здруженија беа там? Таму беа, значи беше Аминта, беше Мост на пријателство, Филип II, Мак Ит Турк и Инсиеме заедно. Да. Многу убав настан. Децата на Аминта, децата на нашите селеници беа облечени во носи каде што изиграа нашето ороп да ја представат нашата традиција, нашата култура пред сите гости таму. Тоа е игрорната група на Аминта. Игрорната група на Аминта. Многу убаво, нашето многу убаво се изненадив, многу убав народ имаме таму што живее. Значи пријателски настроени. И многу убаво се поминав. Убаво ме пречекаа. Значи, си разговаравме, ми ги укажаа проблемите, почнавме да работиме да ги решиме тие нивни проблеми кои што ги имаат во контекст со Македонија. И се надевам дека се повеќе и повеќе ќе можам да излезам во пресрет на не само на иселениците кои што се од каде што направив посета, туку и на сите. Исто така сакам да напоменам, имав многу голема чест, значи дојдоа студентите кои што се подлади на стипендија од Србија, ми дојдоа на посета во канцеларијата
на агенцијата. Многу ваф момент, каде што ми укажа и они, кои што си имаат проблеми. Да, сите имаат потреби и барања, нормално е тоа. И тоа, значи, тоа мене многу ми израдува и го напоменав тамо, значи, они имаат предност, сите, и селениците, и тие студенти, дека ние работиме за нив. Значи, ниједен проблем не е премногу мал. Значи, што можеме, ке излеземе у пресрет, а ако не можеме да излеземе у пресрет, ке најдеме како да, ке кажеме како да се направи тој. Да. Ја се убави работи, да им помогнеме, и вие како агенција, и ние преку Радио Македонија, на сите нашинци, што дефинитив. Се надвор, на кој јас минатата година бев главен гостин во Сдруженијето Аминта на нивниот прв родент. Значи, беа собрани од многу сдруженија македонски, што ги набројавте. Беа и од Трентино дојдени. Јас ги познавам луѓето од сдруженијата, бидејќи комуницирам, а многу од нив ги запознав преку сдруженијето Аминта. Да. Значи, јас секогаш им се заблагодарувам на Саве, на Горан, премногу, што навистина направивме една многу голема врска преку радиото, да ги запознаеме нашите македонци во деловите каде што живеат во Италија. Да. Дали некои од повратниците учествуваат во некој сектор или оделение во агенцијата, или ако се уште нема, што планирате вие понатаму со повратниците? Дали планирате да ги вклучите и тие да бидат дел од работата во агенцијата? Да, тоа ми е едни од главните аспекти. Значи, мораме ние да земаме фидбек од, да земаме, значи, мислења од сите можни страни. Значи, ние мораме како агенција да бидам отворени на мислењата на сите, и поединци, и организации, и така натак. Па, базирано на тие мислења, ние да ги правиме нашите активности. Во тој контекст планирам во следниот период, значи за 2018 година, јас лично да одам да ги посетам нашите бизнесмени повратници, кои што имаат инвестирано во Македонија, а има повеќе кои што не се доволно, мислам, не потенцираат дека се селеници, туку они се ја работат. Так. И имаме, значи, успешни бизнеси кои работат аутсорс за страна, и планирам да се видам еден-еден со тие поединци, да ми кажат каков им бил процесот за инвестирање во Македонија, со кои проблеми се соочува, дали можеме да испегламе некои од тие проблеми. Да. Исто така, значи, тоа не е само ограничено за економскиот сектор, туку јас, моите врати се секогаш отворени, како што викам. Значи, моите врати се секогаш отворени, ако за некого да не можам да дознам, јас се надевам, еве и јавно да кажам, значи, моите врати се отворени, слободно дојдете, сите прашања да се видиме, јас сакам да се запознавам со вас и да ги слушнам вашите мислења. Тоа е убаво, еве некој ја слушаат нашата програма, па може некој и да побара помош од вас. Слободно, значи, сега и во следниот период за тие што не може да дојдат во Македонија, ќе направиме сега уште малце системски, малце технички ги решаваме тоа време. Значи, ќе има денови кои што ќе бидат отворени за видеоконференција директно со мене, за тие што се понастрана, што не може да се видиме, нели, лице во лице. Ќе имаме сегменти од денот кои што ќе бидат резервирани, јас ќе бидам пред камерата и ќе можеме да направиме видеоконференција за нивните прашања и така натака. Дали преку вашата програма имате начин некако да вратите некој од иселениците во Република Македонија? Гледајќи на вашата веб страна, сите што се вратили, инвестирали во нашата држава. Некој друг план или субвенција која ја нуди владата? Значи, моментално се прави националната стратегија за диаспората. Значи, во текста тие со станоци. Конкретно, не можам да ви кажам, но можам да ви кажам дека во најмала мера, како што беа изјавите на премиерот и на министерот за диаспора, ќе се поистоветат на исто ниво бенефитите кои што ќе ги добиват и селениците, повратници, бизнесмени, инвеститори со странските инвестиции. Значи, во најмала мера ќе биде на исто ниво.
За во тек на моите средби, предходно како што планиравме и како што во соработка со другите државни органи, покрај тоа моите посети што ќе бидат за упознавање на нашите селеници, ќе бидат и за упознавање на нашите селеници со дејностите во Македонија што новата влада ќе ги практикува. Тоа значи во контекст на туризмот, моменти во контекст на медицинскиот туризам, што е посебно важен сегмент според мене за нашите селеници, како и за бенефитите за странските инвестиции. Исто така ќе направиме еден прирачник за документацијата, што све е потребно, што би му било потребно, таргетирано кон селеници. Таргетирано кон странски државјани, двојно државјанство и така натака. Моите посети нема да бидат само да се поздравам со луѓето, туку ќе бидат конкретни, каде што ќе лично, јас и преку активностите на агенцијата, веб страна, Facebook и така натака, они ќе бидат запознаени колку што можеме повеќе, сепак тоа е процес, додека се склопат сите документи, да ги запознаеме за се што би било потребно, они да се вратат, да земат македонско државјанство доколку нема, да продолжат документација, да инвестираат во Македонија и така натака. Сега малку да се префрлиме кон госпоѓицата Ристовска. Малку почека за разговоров, но сепак требаше да ги добиеме одговорите од директорот. Госпоѓица Ристовска, и вие од неодамна сте во агенцијата, во одделението за односи со јавноста. Некоја мала ваша биографија да кажете предходно што сте работеле, бидејќи и вие имате најголемата улога за да ги известувате и селениците за се што се работи, што планира да работи агенцијата. Така, добро вечер од мене. Ви благодарам, Данила, за прашањето. Добро вечер до сите слушатели. Јас сум Симона Ристевска, дипломиран политиколог, магистар по уставно право. Некако уште од средношколските па преку студентските денови се наметна работењето во новинарските води и посебна чест и задоволство ми е што вечерва сум тука во радиото на Македонската радио телевизија, затоа што и јас сум на некој начин ученик од новинарите во Македонската телевизија. Па и така и се наметна на некој начин да ја работам и ова работа во делот за односи со јавноста во Агенцијата за иселеништво. Мојата обврска е контакт со иселениците, информирање за целокупните активности на агенцијата, како дома, така и во странство, нашите посети, така што имаме, може се каже, одлична соработка со нашите иселеници и ќе направиме уште многу контакти. Дали агенцијата се соочува со некој проблем околу комуникацијата со иселениците? До сега, како што и кажа и директорот, се изготвуваат датабаза на информации во кои се обновуваат на некој начин. Сите досегашни информации се проверуваат. Со изготвувањето на таа датабаза ние добиваме контакти, многу нови. Можам да кажам дека соработката одлично ни оди. До сега немаме некакви посебни проблеми. Она што би сакала да потенцирам е да поставуваат прашања на нашата веб страна, на нашата Facebook страна, на нашите телефонски броеви, ќе ме дозволите и ако може да ги прочитам, па и да не контактираат и преку мејл, и преку телефонските броеви. Телефонскиот број на агенцијата е 3118633 02 од Скопје, ако е од странство со плюс 389. Преку нашата веб страна исто така можат да се информираат за нашите активности и таму да поставуваат прашања immigration.gov.mk, како и директно мене да ми поставуваат прашања преку мојата мејл адреса simona.maimonche@minisel.gov.mk. Секое прашање кој ќе биде упатено ќе биде на соодветен начин одговорена. Јас тука ќе ви се заблагодарам што бевте вечерва гости во студиото на Радио Македонија и ви посакувам да имате успешна работа, но ќе ви понудам и помош
од нас вработените на Радио Македонија за поврзување со нашите иселеници, бидејќи Агенцијата за иселеништво и Радио Македонија ги имаат иста целна група за работа и соработка со нашите иселеници. Благодарам на понудата за соработка. Ќе се надеваме на таа, на истата, бидејќи сепак, како што рековте, таргетот е ист. Да. И ви благодарам повторно за поканата. Ми беше голема чест да бидам гости на вашата емисија, да вашите слушатели да се упознаат со мене. Така. Ви благодарам за поканата и секој сме отворени за соработка.